На Правниот факултет Јустинијан Први во Скопје се одржа свечена седница по повод Светскиот ден на човековите права, кој се одбележува секоја година на 10 декември. Настанот собра студенти, професори и гости, а свое обраќање имаа деканот на Правниот факултет професор доктор Сашо Ѓоргиевски, како и Александар Чегеновиќ и професор доктор Елена Михајлова Стратилати, кои се осврнаа на значењето на човековите права во современото општество. Секоја година го правиме тоа не само со намера да ја чествуваме или да се потсетиме на човековите права, воопшто на човековите права, годишнината од усвојувањето на Универзалната декларација за човекови права, туку се разбира и да се осврнеме на состојбите кои се денес човековите права. Нашата држава била поздравена и пофалена од страна на високиот комесар на УНХЦР. U jednoj drugoj oblasti, u drugom mandatu UNHCR-a, što je, dakle, zaštita lica bez državljanstva, gdje su ostvareni rezultati takvi da je čak i ovaj naš visoki komesar na nedavnom izvršnom komitetu eksplicitno pozdravio i pohvalio Republiku Sjevernu Makedoniju za dostignuća u rešavanju lica bez državljanstva, dakle, što nije baš praksa da se u govoru pominje pojedinačno država, dakle, to se desilo ovoga puta. Професорката Елена Михајлова Стратилати го започна своето обраќање со традицијата на факултетот во одбележувањето на Денот на човековите права. Правниот факултет има традиција на прослава на Меѓународниот ден на човековите права, 10 декември, денот кога 1948 година Обединетите нации усвоија Универзалната декларација за човекови права, која стана еден од можеби најзначајните документи од 20-тиот век и светски стандард за правата на човекот. Таа поседува огромна символична и реторичка моќ и практично несоборлива нормативна влечна сила. Пофалена е за давање живот на цела генерација постколонијални држави, за обезбедување на образец центриран на правата за мноштво нови уставни демократии. И како тоа да не е доволно, исто така е заслужна како нормативен извор на преку 200 меѓународни инструменти за човекови права. Оваа свеченост е потсетник за важноста на човековите права и заложба тие постојано да се унапредуваат. Традицијата продолжува и следната година со нови иницијативи и дискусии.